Volkswagen, кој лани ја заокружи својата електрична програма, годинава има тенки планови за лансирање на нови модели. Од оние со класични мотори на пазарот се очекува новиот Тайрон, кој како сеопфатен кросовер со седум седишта се сместува помеѓу Тигуан и Туарег. Софистициран во изгледот и исклучително простран, располага со иновативни моторни технологии, меѓу кои и плагин хибриден погон со електрична автономија од преку 100 километри. Понудата вкупно ќе опфаќа седум погонски системи, вклучувајќи и дизели со моќност на распон од 150 до 272 коњски сили. Цената му изнесува околу 45.000 евра. Доаѓајќи време да отвара ново поглавје во електрификацијата на својата гама, Volkswagen ќе ја представи сериската верзија на ID2, чија главна карактеристика е цената под 25.000 евра. Планирајќи со него марката да се врати кон своите народни корени, тој ќе има каросерија со димензии на Поло и внатрешност како во Голф. Батериите кои ќе бидат од сопствено производство треба да обезбедат автономија од околу 450 километри, а заедно со сестринските модели на Шкода и Купра ќе излегува од погоните на групата во Шпанија.